dobar brak, koga brani rodem krak. Deca berme, koga stana na roce, den od te mi veše son. Den od te mi veše son. Jedno utro, po oblateve, zgasno svetlo, sončev zrak. Koga cilem, toga šviv naroden kraj, protiv nevi ropski trak. Deca vetve, koga stana naroce, den od vel i veše son. Den od vel i veše son. Ima pesni, som alku zbora, tihni kako vetre skla. Divki pele, bore skora, druga dra, koga brani, rodem dra. Deca mehme, koga stana na rocel, den od vel i veše son. Den od vel i veše son. Den od vel i veše son. Najgolem grad Kajna. Ajde ti, Petra. Najgolem grad je Struga. E ne. Najgolem grad je Ohrid. E ne. E kako ne, koga ja sam tako da sam bil Ohrid? Ti pa sej ne. Ne, Struga ne je Ohrid. To baš ko je? Ne mi teknula kako se vikaš, ama ne, ni Struga ni Ohrid. Mene veke ne misli igra učilišta. Ajde da igrame klisa. Ajde. A nije devčinja tak igrame gizicija. Gizicija! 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 Можам да те јавам. Кога ќе се врати и тата ќе се радува. Си пораснал е ти.
Ама и аз. Тръгнала кито боса на жена. Каде си тръгнала кито боса на жена? Кито... Амари! Боса на жетва кито со сърпи. Майка! Мерице! Еле, не плаши се! Писмо ти носам от мажа ти. Лай ти. Здравей. Овој пат мора да има и за мене писмо. Майки ми! Си дојде! Татко ти си дојде дома! Чули ме, Балчо, а? Тате си дојде! От Бесалба, от Белград! Ме пред таско ти, кога ти си дойде. Сико, побрзай, сико! Слушай, не трайче. Тръчни се до кайбакалот и купи това газия, шекер и сол, да я има. За кога ти дойде татко ти да се найде. Айде! Кажи нещо, де. Водичка. Е, зъркачка. Море, Угурсус, море. Хай, на. Невесто! Е, радостно съм. Писмо. Писмо. Дай го. Еде, полека. Ама кога ќе го прочиташ, да ми кажеш, а? Нема јас тебе што ти кажу. Ако де, ако, па ќе се видиме. Ај. Дай го вам описано. Дай го вам описано. Дай го. Како си ги заборави в очилата. Оди, трчай. Не ве до трчай по очилата. Не ве со. Побързай, де, побързай, де. Хайде, мари, невесто, побързай. Дай нам очилата. Дай. Чекай. Чекай. Ништо.
ni s ovi očila ne... Daj ga ovom pismoto. Gledam deka treba i da vidi nosom i da vidi čitam pismata. Pa posle rečite mu bila golema plata na poštara. Od Lambeta je pismata. Zlatena majka. Tako je. Majka. Smetlija si nevesto, ti se vraća Stopanot. Veli su gospod napred i su malku sreća. Na prvi će se vidime. Siti će si dojda. Sipe, taka veli Lambe. Dovađa me veli, ovde je... Ovde je... To je, dedo Krstane, što si se zamislio? Ne znam, amo ova neće nada. On je što stana i sobra vojska, a sege i konji ti zapregite počne da gi sobira po sela. Aha, na vojna mirisa. Germanci te kranove glava. Frle bombe duri vo Belgrad. Tuku gajret. Mnogo pominalo na našte glavi, pa će pomine i ovo. Će pomine? Će pomine, ama malku podocna? Vojnata do Karaorman ne dođa, ama ti počna da grije se vodućanot. Nema gazije, nema sol, nema sapun, nema, ništa nema. More, ke te labne kučkata, da znaješ? Ima rakija. Tu gajde, ispijte od izatvora. More, rakija ima i doma, ama kuća bez gazije, bez sol, bez sapun, to a ti je kuća natrkala. Aj, ne. Ej, što si klapnal toliko bre, Mitre? Kako da ti ova prva vojna? Ne se plašam ja se od vojnata tuku za deteto. Deteto, kako i mnogo drugi naši deca, mi je pojdeno na pečalba vo Belgrad. A i pismo odamna nema prateno. Ne veri ga, ele, ke ti dojde toj. A i drugi te ke si dojdat. De novi ve ke pristigni. Svima ti je tamo organizacija. Aha, ušte to im treba. Organizaciji. Tebe znajeme što ti treba. Tuku se si ima svoj kraj, a decata znaat što pravat. Mitre, daleko je do terame. Tuku, kako to ti rekao, jazikot na meko leži. A ti ne čepkaj gdje decata razbirat. Ne. Sedni, de. Ajne, zdravi. Majko, ja ne znam zašto go pravime se to. Tetko, vo koji pravec je bakalnicata? Takvo je vreme, Krstina. Treba se da se zasuni. Tetke, bakalnicata kajde? Od kaj se odi da bakalnicata velam? Kako za bakalot ne sesetim? Znao, trči, nema me ni šećer, ni sol. Trči dodeka to, ako uče ne sokrilo se. Trči! Brzaj! Aj. Ja najdem sam. Ako slušaš site što ti zboruvat, daleku će doteraš. Kaj što ima čat, ima i ogan. Ore, s kraja da je odnos. Aj ti. Додека дојдат до нас, ќе пука со ќорпишеци.
Dobar den. Dobar den. Dobar den. Me prati majka da mi dadiš sol i šeker. Sol i šeker. A sa koji pari će mi platiti sve krvati? Koja ne znam čiji vojski će dođat. I koji pari će vrvat. Ajde, odi. Evo gi. Počna da dođa. Dobar den. Ajde. Ajde, ajde, luđe. To ste veše za vojne. Daj. Daj. Aha. Što? Daj vam. Kade? Dobro, dobro. Ne bre. Dneska učiteljkata? Da, i mene, znaješ se. Dobro. Ja se kukam prvo. Dobro, sakaš ti prvo. Dobro, ti ćeš kukat sur, a ja sred. Ajde, kukaj. Jeden, dva, tri, četiri, pet, šest, sedm, osm, devet, deset. Само уште малку па ќе биде готово. Стапчево од дрен. Моја во стапче ќе скука како ластик. Змија. Змија е ова. А и шанено е како змија. Готови ли сте? Готови. Пр. Тор. Трет. Оп. Оп. Sigurno mi nosi vistinsko svirče. Gledajte, kako ordinja. А ти така ги гиниш панталаните, а? Добре, бе! Тато, ко за толкова си три яри? Убаво! Едното умра. Вие да сте ми живи. Е, како не, детиња мој, ви купим шекерчиња. А мене што ми донесе? Тебе. Е, тука има за сите понешто. Сега ова ќе го однесете дома, а јас ќе дојдам подоцна.
го остави сетанета. Домакинот мој. Загина се на шкриот. Во Белград. При бомбардирањето. Претобивање. Тогаш фрлеа бомби.
Ти стави хлебче, две, три пиперки и кромич. А солца? Немаме, синко. Ни зрнце не остана во соларникот. Ако, майко, и без сол се може. Колку што ќе можеш, мајкино. Тенки и суви дрвца набери. Не мачи се околу дебелите. Сега той ми е домечен. Каде си тръгнал, трайче? Одам по дрва. Шума. Ага. Е, море, юнак. Во шумата и самиот ќе се загубиш. Ебе на, уште не си излегол од село надвор, си му е загубил опашката на конјот. Здравия, дете. Thank you.
Ajde, doču, nema nikoj. Gdje? Od 8 часов. Ой, на всякий случай, нека до ричерата. Иди.
Е, Дурчо, Дурчо. И ти си ми некой юна. Открикна ти си от скършено гранче се плашиш. Чувай, храбро. Да се обидеме с него. А? Само да не е утена работата, после да се лути командантът. Знам, но във връзка с другарите от градът мораме да го споставиме. Да, но не смеме да избързаме. Е хранал секирата, а? Здраво, момче.
Добар ден. Тебе Јованче ли те вика? Не, Трајче. Трајче ме вика. А, Трајче. Јако да? Седни, одмори се малко. Сума нема да ти побегне. Да седна, ама до сега седе. Што така сам во шумава, Трајче? По дрва ли дојде? По дрва. Ами што друго? Ај не сум сам. Со Дорча. Со Дорча мој сум дојден. И не ти е страв? Не. А што ќе ми е страв? Море со татко му си дошло детево. А тој отишол в палина да довлечка по дебели дрва и од некаде сигурно скришум го варди. Јас немам татко. Го убија германците. Тане се викаше. Сега сме дома само мајка ми и јас. Да. Така значи, а? А ви што работите овде? Е. Ние сечеме... Гледи сечеме ние, гледи. И големи трупци за штици. Ги продаваме по полските села. Луѓето си прават куќи, си поправаат душа, ми не да така. Браво си, браво. Е, што браво? Зумивал уште на цигара. Држи половина. А дрвата за дома ли ги береш? Не. Ги носам в град. Ги продавам. А, така. А има ли тука некаде изворче? Има, има. Под ливадана. Едно многу студено изворче. Водата е како мраз. Огнене, стопните, молам, ако не ти е тешко. Наполни ја матаркава со вода. Добро де што се карате, јас ќе ви ја наполнам. Јас тебе ништо не ке разбирам. Ке ме разбереш. Слушай, Трајче му е син на Танета што загина во бомбардирањето во Белград. А Тане беше наш човек. Момчево ми изгледа срчно. Круша под круша паѓа. Му е отсекал главата на Танета. Добро, што ќе правиме сега? Слушай, мислам дека го најдовме решението. Трајче е најпогоден за нашата работа. Писма. Сега само ще да го изпратим. И со дрвата е готово. Доста се толку.
Е, ова не требаше да го правите. Навистина сум малечок, ама дрва можеш да си набера. Мајка ми вели дека веќе сум домаќин. Ако де, ти ни донесе вода, ние тебе дрва. Еј, еј, еј! Ајде, донеси го конјот да го товариме. Ајде. Кој е? Јас сум, Краорман. Всичко тале отвори. Значи овие дрва ќе ги носиш град да ги продадеш, а? Да. Добро. Морам да ги однесам. Ни зрнце солца немаме дома. Ке те замолиме, трајче, да му ги однесеш дрвата на еден наш пријател во Струга. Ке му ги однесам. Зашто да не му ги однесам? Нели за пари? А ќе ми даде ли тој пријател малку сол? Ти даде, сигурно ќе ти даде. А каде живее? Па... Слушай, трајче. На десната страна на реката стои број 125. Запамети. Почукај на портата. И ќе ти отвори еден чичко поштар. Ти само речи му, чичко тале, ме прати е горјан и огнен, да ти го донесам товаром. Е, и уште вака ќе му кажеш. Ако можеш да ми дадеш малку сол и да ми го закрапи са Марчево, разбрали? И кога ќе се вратиш од Струга, дојди да ни кажеш дали си добил сол. Ќе биде така како што велите вие. Ајде. Ајде, трајче. Налози командантот? Се обложувам во еден тенк. Дека и командантот ке фигот. Ке видиш. А што мислиш? Кој ќе го загуби тенкот? Па се знае германците. Од десната страна на реката стои број 125. Чичко тале, ме прати агориен и огнен да ти го донесам товарот, да ми дадеш малку сол за дома, и да ми го закрепиш са Марчето. Мислам дека одовде ќе биде добро. Ајде, качувај се. Кој знае дали не грешиме? Детето е итро, верувам ќе ја сврши работата. Но во прашање е животот на Цалета и тоа што детето не знае, па не сакајќи да му доведе неканети гост. Опасността ќе биде поголема ако детето знае. Подобро е што не знае, барем на почетокот. Да се надеваме дека ќе биде така и да чекаме. Hey.
добро се не подготвува ли? Еве веднаш. Еј! Боже, когле ќе биде за срамој. Наместо да загинеш во борба, ти ќе загинеш паѓајќи од дрво. Што е? Сеја го рете. Писмото патува за струга. Врската пак ќе биде воспоставена. И останува да чекаме и да се надеваме. Да одиме. Младото дрварче. Еве сега дружно в град дрва си носиме, потем сочна трева пак в село ке косиме. Сковде трева да се сколка? Еден, два, три. Ајде, драйче, скокај! Само гледа некој рибче да не сгмечиш. Каде? Од Мацково. Има ли кај вас партизани? Не знам. Не сум видел. Татко ти грео да ти го бере. Што те пушта тебе да одиш на пазар? А уште со цел товар дрва. Немам татко. Ние со мајка ми сме сами. Така. Тогаш еде со мен. Не се оди сам по овие времени. Не сум сам. Е, не годи до ето. Ајде, трајче! Што кумувате там? Трајче! Абе, ајде! Опа! Трајче фана рибче со опинче! Е, море, дете, си испањали, а? Јас ти се разлади, па вие смете разлади, а? Ајде, повјасајте од тетидла и дрвата и добиците. Снао, снао, мори! Прибери ја мутикава там. Маре, магарето! Магарето, е? Резно, лошо, магаре, ба шутра! Thank you.
одиме на пазар. Хали! Бандито Мачедоно! Гледаш дека одиме на пазар. Ала шенде. Волна е, господине. Волна е. Ја носам на доктор. Пеште? Доктор. Доктор. Партизана. Паре бум-бум. О, Мадонна мия. Хай. Уиш. Кај нас има едно кне, еден шумар. Белка! Во глава ти скинал. И ти белам. Дръвце не можеш да пресиш. Ама ние те така. Ali se vodi dobito, bre, goveda selski. I zašto ne gi pozdravite oslobotelive naši? Dobar den. Kako dobar den, bre, goveda. Arhipa! Ajl! Idle! Не, белка! Белка! Ето. И тоа се стори. Леле, што беше ова лебата? Што беше ова? Ова беше за добре дојде во струга. А јас му се смеев на Малио, што тргнал сам. Зверови се тие. Туку ти, трајче, не плаши се. Ај ти. Дедо Евто и нимчи им го види грбот. Ај ти. Ај. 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 Чуш. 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 Де. Чума, чума.
Пу, порка мизерия. Удмурт? Vergogni di fare questo. Io faccio il mio lavoro. Farai meglio di stare qui. Non si sa mai cosa nascondono questi miserabili. Ali! Il vagabondo. Lavata gore, traice. Ne plascis. Non paura. Essere ridicolo, Emilio. Non fare paura al bambino. Nema, visto Nema. Bene. More mai kata, o voi baš rešil da ne gistra se bovi. Ai, che se? More ai duci ste. Hai Duc. Buono bambino. Momento. Piccolo. Andate. Buono? Puoi andare. Aiutaci. Ciao! Ciao! Oh, Madonna! Che c'è? Usci, usci! Oh, capigo! Maledetto! Aide! Aide, oh, capigo, aramia! Hai duci stasse figlie! Il vagabondo! Tutti a ammazzare! Fare un pacium, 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 pacium! Ti senti forte qui? Ma vedremo come sarai nella montagna. Li farò tutti fuori, tutti comunisti. Pacium, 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 pacium. Sì, sì, pacium, pacium. Ова е патот за дърварскиот пазар. Трајче, низ град за оглав треба да го водиш коњу. И внимавај да не ти излажат брег. Дрвото ми се такса не виде. Так, ајде, право по патот. Ајде и ние побратиме со својата среќа. Ајде. Уш, Белка! Уш, ние! Уш,
Од десната страна на реката стои број 125. Чичко Тале, ме пратија Горин и Омен да ти го донесам товаров, да ми дадеш малку сол за дома и да ми го закрпи са мрчел. Тале. Јас. Што ти треба? Ме прати Горијан и Огне. Да си ги донесам дрвава. Да ми дадеш малку сол и да ми го закрпиш се марчето. Добро се сетиле и така немам дрва. Хајде, легуј. Дека го закрпам самарчето. Ти ќе каснеш малку и ќе си починеш. Добре. Огнен и Горјан ни платиле дрва. Јас ќе му го закрпам са маршето, а ти дај му на детево нешто да каса. Веднаш, ајде си. Како се викаш, малечок? Трајче. Да си ми жив, синко. Голем да пораснеш. Оддалеко ли идеш? Од Матково. Дурија Карална. Господ нека ти е на помош. Тетко, што значи тоа... Бамбино. Момче, момченце. А грацио значи благодарам. А ти се ли знаеш, Италијан? Колку што знам, толку да се живи и здрави. Толку многу поминало, па и ова ќе помине.
Готово е самарчето. Айде, чедо, да си пойдеш додека е рано. Чи беше ти малечо? Татко ми се викаше Тане. Тане? Оно што загина во Белград? Да. Речна е мајка ти со вакво јуначиште. Ајде, чедо. Тебе ти па. За дрвата. Тај го торбето. Оди отвори ја портано. Еве ти малку солца. Слушай, поздрави ги Огнена и Горјан. Речи им, чичко дали, и го закрпи самачно. Дай, кој ми се здравије. И пак да ми донесеш дрво. Добро. Разбе? Ајде. До гледање. Добар пат. До гледање. Со здравје. Парите ми со дрвото што ги продадов. Дај ми ги. Вонда. Хајде кај. Хајде. Пренди ел денаро, бамбино. Ето. Грација. Боно, бамбино, боно. Андат. Сали.
Ćao. Ćao. Che fai, madonna mia? Io faccio il mio lavoro. È un vagabondo. È un bambino. Ti farò ciao. Tutti fuori, tutti. Faccio, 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 faccio. Basta. Ciao. Što je? Ništo ne se gleda, ništo. Polekad. I svega? Gi nema, ni Dorčo, ni Trajčeta. Znači, pak ne uspijevame da vos postavim Evrska. Samo na Čikotali na Trajči imam vlekovne nesreće. Dobro, se dogovorivte li vi da dojde Trajči ovde? Ne. Pa toga zašto gubite glava? Ako ne dojde denes, kad dojde utre? Ma koji kad čeka do utre? Angele, najdobro će biti ti da budeš selu. I Trajče da go platiš na vam. Dobro, dobro. Ako je dojde. Ako ne, majstrov će mora da uništi ušte jedan germanski tank. Neka bide se kako što treba. Ti uništam site tankovi, i germanski, i italijanski. Dobro, Gorjane. Ja sam ti od selo. Zdravo. Dobro. Zdravo. Цепиш дрва. А младиот домачин сигурно се протега в постела. Ќе го биде човек? Ага, кога ќе си го видам тило? Море не е в постела, брат Ефто. Уште не е вратен од град. А дрвава ги цепам од мака. Нех ти ми се требни. Еве го, јунак. Се размартал со чорбата како Марко крале со Буддогана. Ај, ај. Стигнали бре, мајкин домаќин. Стигнат, мама. И продадов дрвата, купив сол. И со време си дојдо. Еве, еве и пари ги донес. Ајде бре. Ами парите каде ги скри? Мене ми ги собрао на шилеџе талјанско. Тој мене ми ги зеде. А оној со брадичето ми ги врати и кога мудри едно карање на тоа шилеше талјанско. Оној со брадичето? Тој. Си станал пријател со него. Видов јас како фрлате очи еден кон друг. Ако, ако, ако. Подари усна армоника. Види, види. Чудо. Што е чудно? И меѓу нив има добри луѓе. Трајче, синко, хајде да каснеш нешто. Не сум гладен, мамо. Јаде кучичко тале. Ке поздравја и тебе. Тебе го познавал татко. Едно време заедно работеле било. Ех, куцвио Дорчо. Меот му се залепил од нејадење. А, да, Дорчо е гладен. Ќе го напуснам само да се пресоблечам. Доцне, братето, каде ќе го води сега конјот на пасење? Ако не весто, нека го попасе малку. До Зајдисон си има уште два остена. Е.
Добре, авто. Чорт. Ajde, bre, to što se stori majkata? Ej, Angele, umot mi brzama, nozeve ne služa. Kažu, i što je so trajčeta? A, se vrati od struga. Aha. I pojde pod korijata, da go popa se dorča. Uspijav me. Aha. Na, damo ga. Тоаѓа. Прави се како да не го забележуваш. Kaža, mnogo ne ispaši. Da videte vije germanski i italijanski vojnici kako što jaz vidov, koji znaš se će storete? A jaz mi se oko ne trepi. Da bev jaz na tvoje mesto ću umreh od strah. A beše li vo struga, Betrajte? Bev ki mu gi odnesu v drvota na čisko tal. I? Той убол ме пречека, ме нагости и ми го закрпи самарчето. Ми даде парички троа сол, ми испрати со време и ми рече. Ай, трајче со здрави да си ми одиш и пак да ми донесеш дрва. И поздрави ги горије ни огнен ми рече. Охо, многу му благодарам за ваквиот поздрав. Е, за ова вреди да се запали по едно пија. Ај. А? Не имам ти да... Е, сме немале среќа. Трајче, изморен. Инако сигурен сум сега би скокнал до село. Не, не сум изворен. Ајде. Туку сакав Дорчо да го попасам. А бре, ако ти е за Дорчо, не грижи се. Ние ќе ти го вадиме. Ние ќе го чуваме. Е, дай пари. Еве, земи пари. Еве. Купи две кутии цигари и еден кибрит. Ајде, брзо. Ајде. Трк. Ајде. Веднаш на работа. Опа. Не видам. Што е? Успеавме. Добро е. Самарчево е полно. Тогаш ништо не вади. Ајде, јавни го Дорча и право кај командантот. Сакам со своји очи да го види ова. А ти? Јас ќе го почекам трајчета, да не дојде пред тебе. Добро. Ајде, Дорчо. Хај, хај! Упте ме! Што е? За тенкот. За германскиот тенк. Колку да се потреба. Добро, добро. Ако намине некој, задржи го додека се вратам. Хајде! Хајде, Дорчо! Појде, бре, мурсено! Појде! Hajde, Dorčo, hajde se malo. Oj, ko ide? O, Dorčo, ide Dorčo, a java ognem. Pak vi je dvajceta krojite nešto, a? Ne sme dvajceta, tuku četvorita. Jedni krojat, drugi šijat, važno tebe gol da ne dostajme. Hajde, Dorčo, hajde. Hajde!
Турците те натврли! Па-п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 а
Jeden, dva, tri! Jedna pera i jedan prst. Jedna pera i dva prst. Kolo ke me napurli neko i neka mi se javi. Другари, ова самарче пак ја воспостави прекинатата врска помеѓу нас и другарите од градот. Ранетите се спасени. Сите сме спасени. Сега ќе можеме пак вистински да действуваме. Еве, овде има напорак. Другари, ова самарче не е обично, туку волшебно самарче. На вистина волшебно. Волшебно. Слушајте што ни пишува Тале. Горјане и Огнене, ви честитам на изумот со самарчето. Мене ми честите. За почеток ви праќам малку лекови. Утре на 12-ти овој месец, взори ќе мине една колона автомобили со храна и муниција од Струга за Дебар. Колоната ја штитат германски и италијански војници што заминаа од Струга. Ете ви среќа, храна и муниција. Пречекајте ја колоната и убаво поздравете ја. Другари, бидете готови за покрет. А ти, Огнене, побрзе со самарчето. Е, сега на Горјана ќе му дадам тенкови и дидните обложувања. Ај на здраве. Ја видим се. Што е, бре, сирителе? Добар ден. Што са? Сикерчин? Не, цигари. Две кутии и кибри. Уште тоа де е кусо? Не се за мен. Да не пропушила мајката. Ајде. Не погани ја мајка ми сустата. Види, види. Абре, ти бакал ли си, джандар ли си? Дај му на детето што ти бара и нека си оди по патот. Еве, едни, две, најкиви. И крши глава. До гледање. Види го. Чекај, чувај се за тенковите. Има и камиони и тенкови. Одиме во заседа. Прајче. Кој сака лева рака, а кој десна? Па што лева, што десна, исто му доаѓа. Не е исто. Во едната има и кибри. Дај ми ја десната, со кибрито. Еј, погод! Погод! Браво, бе, Трајче, браво. Слушай, Трајче, сега ние ке си одиме. А ти утре дојди порано, па заедно ке набереме дрва. Важи? Ајде, ајде. Добидување до утре. Thank you.
Emilio, hai capito dove andremo? Qui mangeremo galline, amico. Anche uova si troverà anche qualcos'altro. Sei sicuro, Emilio? Parli troppo. Se te lo dico, ci sarà da mangiare, amico. Gente, avrà scattato. Amico, viaggiamo tante ore e non siamo ancora ad Eba. Non si vedono questi partigiani per attaccare il convoglio? È meglio di non trovarli, amico. E si fanno vedere? Ci sarà. Sì, sì. Io ammazzerò. Pacciom. E dopo? Una bella donna. Hai trovato la medicina per non avere paura? Suona qualcosa? Oppure canta? Bella donna, la donna. Drugari, mám u pova patek. Chodí na pět. Držete a vrskata. Hajde. Parole d'amore che mi fan pena al mio cuore, forse non s'usano più. Mamma, ma la canzone mia più bella sei tu, sei tu la vita. E per la vita non ti lascio mai più. Mamma,
mai più. Grazie. Grazie. Senti, Federico, sono migliore di Benjamin Gigli. Sì, sì. Perché fai questa faccia? Li ammazzo da solo tutti, tutti, se si fanno vedere. Senti, Emilio, hai mai sparato a sua gente, eh? Ora sparo, se si fanno vedere. Ti se cavo dovde, o druga ta strana? Che cosa? Чекайте само на знак. Добро. Добре. Хайде. Vai. Ecco il partigiano. Non lo salvi, Federico. Calmo, Emilio. Calmo. Гайле, нашите им приредуваат гозба на италианците и германците. Еве на. Hajde, trajče, tok mu kako poračem. Znači, vi ste partizani, ja? A što misliš? Sega znaješ što sam. Ti ko pomoli da ga rastovarime drbata, a da ga tovarime ova drugo. Ognjene, što ti na rakata?
Ništa, ništa. Me delne na bombička. Emilio, guarda chi c'è con i partigiani. Mamma mia, io sono finito. Vai, forza. Veloci. Federico! Trajte, tu piccolo partigiano. Od kada go poznavaš? Federico! To mi gli vrati parite. Dobar čovek. Aha. I svirka mi dale. Ajde. Vedna ste pedale, niste pa mi kuršu. Ajde. Komunist? Si, si. Sí, sí. Komunist. Mama Zoltán! Mama! Felice di stringere! Ajde, ajde. Grazie. Queste parole mi dice... Na, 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 na. Ajde, mama, la, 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 di, da, da, mi, la, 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 la. Gledaj. Se raspravam su gotvačom. Bukazanov nema zrnce grad puška da prli. More, Ramčo, imam ja soko sokolovo. Što? Mene će mi kažeš. Tuku, dava, tuku, pravam. Ajde, bre. Zajko kreva. Sine unđa. Gotove. Bega u. Nili si junak. Što ste ga ždabi? Takva je pesmata. Koliko duši zarobite? Što znam drugite? Jedno, dva trojica. A ti? E pa, ja s jedno, pa, 12, 13 duši. A na golja mu pobegna dvajta. Dvajta mu pobegna na golja. Ei, trajte! Dobi vamo! Stevke, da te zapoznam, ovo je našiot partizanski kurir. Jas? Mhm. Partizanski kurir? Ti što se čudiš? Ti i tvoja Dorčo. A struga, čičko cale, a? Ova akcija je tvoje delo. Ама како? Па писмото беше во Самарчето. Во волшебното Самарче на Дорчо. Трајче! Трајче! А? Ни збор за ова дека си ме видел овде. Никому разбрах. Е, да си чко ангеле, знам. Ајде сега кај командантот. Има нешто да ти кажа. Нека појдат во Мачково, а јефто.
Той ќе знае. Добре дојде, Трајче. А ти вели сакаш со нас, а? Бам, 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 да се бориш, а? Си, си. Аспетамо, ди инконтрарви, е ди венире кон вој. Хајде, хајде. Сега, Трајче, се запознавме. Ни од тебе ништо не криеме. Ти си наш курир. Чекайте, е него джепчията. Ела ми ти, кайде до ефто. Ела, пиле, ваму. Ваму. Ваму! Ами сега? Ти да не си мрднат, бре? Тебе майка два пати ли те родила, та два пати да се предаваш? Мама! Мама! Бега от тука, бре! Браво! Каква майка! Браво! Я съм убил майка! Алюш! Взеде ли ядене за Трајчета? За другар, командант. Ајде, Трајче, оди да јадеш. Земи. Како се викаш? Алјош Бела, од Дебар. Дури од Дебар? Но сам писма, курир сум. И јас но сам писма. И јас сум курир. Боле, ама ништо ќе помине. Ај. Стефке, ова е Федерико. Здраво. Слушај му петокрак. Бонџорно. Стела. Добро, добро. Каде ме куме? А ви огнеме? Што? Што јас? Ајде, подготви го са марш. Еј, не може ме боли. Ајде. Ма ме боли, многу ме боли. Ајде. Со тебе. Бебе ти. Италијан ниједен. Ваму. Ваму ти. Сакаш месен, обесен, а? Коряне, еве го джепчија. А ти си, значи, тој страшен кадар, а? Не, окапи го. Ми ги врати сите пари на чепни. А, не. Трајче, дојди ваму, дојди малку. Чекай. Тој е? Тој е. А ти си, значи, ти, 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 а? Амико, ала ми е мама. Мама. Е, во прах, како и да? Мама. Те и мато? Io sono finito. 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 Na, na. Zemi, che ti pomine strava. Ajde, najavi se. Trajče! Trajče! Eve ti go dorčo, gotov je. Ajde, Trajče, da se trgneme na stranu. Do utre će spitom. Do gledanje. Do gledanje, Trajče. Slušaj, Trajče. Mene tuka ne si me vidio. Знам, дедешто, знам. Е. На никого да не кажа. И на мама. Знам. Е, јунакот на дедо. Спорува и мисли како голем. Така.
Чака. Ай, пиле, ай. Трябваше, евете го, Дорче. А дървата знаеш къде си? Ай, ти, нема и гали. За дървце ки ги товариме, нема и гали. Ай. Здравие. До гледане. Е. Де дедукас. Ай. Чук. Оп. Дедо Кърстане, седи ми со здравие. Далек ми е пат. Ай. Уш! Уш! Ай, со здравје, Биро! Иде нагоре. Да не станал душкало. Ред да предаде некого кригове сам на јаворот на Срецело. Ајде. Слушај, Трајче. Ке слезеш долу. Ке минеш преку мостот на реката Сатеска над Крива Воденица. Крај реката во Врбјакот ке свириш во кавалчето. Од Врбјакот излезат двајца другари ке те прашат. Го познавате ли Трајче Дрварчето? Ти ке одговориш, јас сум Трајче Дрварчето. А тие ке речат, не прати Чичко Тале да ти порачаме дрва. Потоа ке ги доведеш право вам. Чекай, еве, ова писменцево ке му го дадеш на дедо Крстан Воденичарот и внимавај. Внимавај да не го загубиш или да не те го најде некој. Не плаши се. Си го барам. Ерзух за инферт. Македонија се инструмента. Беге!
Was ist denn nun? Ich weiß auch nicht. Vielleicht der Motor. Лисица, а това било волк. Ти го прати всичко, ангеле. Земи. Полека, де? Полека, кай бързо, щолку! И друга работа ме чека да докръстане. И трати повече. Страшно поздрав от планински ангели. Да му се приближиме, само предпазливо. Го знаеш ли, Трайче Дърварчето? Аз съм Трайче Дърварчето. Не прати чичко Таля да ти прачаме дърва. Добро ти найдохме, Трайче. Здраво. Јас ќе одам напред, а вие по мене. Кога ќе свирам полека, доаѓајте. Кога ќе свирам брзо, крите се. А? Добро, добро, Трайче.
Така им треба. Тук айде ние да си го врудиме пата. Айде. Кого му се пие вода? Ваква не се пиеле. Добро е да каснеме малко овде, а? Ой, край наш, партизански. Не плашете се. Айде, вземате. Засолнете се, Брю. Ти ли си бе, трече? Го пасам, Дурче. Ангеле, не си го видел? Не. Ти го видиш. Ти го видиш тоя куче, що сака селото да ни го запали. Вие!